Црквата Свети Пантелејмон во Горно Нерези, Скопје, е еден од највредните културно-историски споменици во Македонија. Изградена во 1164 година по иницијатива на византискиот принц Алексиј Комнин, таа претставува ремек-дело на византиската архитектура и уметност. Црквата е дел од манастирски комплекс лоциран на падините на планината Водно, само 8 километри од центарот на Скопје. Архитектурата на црквата се истакнува со крстовиден план и централна купола, која е повторно изградена по оштетувањето од земјотресот во 1555 година. Внатрешните ѕидови се украсени со извонредни фрески од седмиот век, кои го претставуваат византиското сликарство во својот врв. Најпозната фреска, Оплакувањето на Христос, е меѓу најдобрите примери на средновековната уметност. Манастирскиот комплекс, кој е ограден со високи ѕидови, вклучува и конаци и други помошни згради. Црквата и нејзините фрески се значајни примери на византиската уметност и се вистински символ на духовноста и традицијата на овој регион. Посетителите можат да уживаат во убавините на природата околу Горно Нерези, додека се восхитуваат на културното наследство кое го нуди ова место. Манастирот Свети Пантелејмон нуди извонреден панорамски поглед кон Скопје и околината, што го прави омилено место за туристи и жители на Скопје. Во светот на духовноста и уметноста, црквата Свети Пантелејмон во Горно Нерези е непроценливо богатство кое ги поврзува минатото и сегашноста. Нејзината уникатна архитектура, извонредните фрески и значајната историска улога ја прават не само место на вера, туку и сведоштво за еден славен период на византиската цивилизација. Посетата на ова свето место не е само патување низ времето, туку и можност да се доживее духовниот мир и величественоста на македонското културно наследство. Ви благодариме што го гледавте видеото. Не заборавајте да го лајкнете, споделите и да се претплатите за повеќе содржини поврзани со македонското културно наследство. Се гледаме во следното видео.